Проблемите на тутунопроизводителите низ владините лавиринти. Тие денеска на заедничка маса со премиерот Заев и ресорниот министер Ходжа. Министерот за земјоделство истакна дека е забележано мало подобрување во откупот на тутунот. Додаде дека е оптимистот и трендот на зголемување на откупната цена, иако забавено, сепак ќе оди во нагорна линија. Ние имаме многу поплаки за втората скала на оценка на тутунот. Ова е еден плюс мотив за земјоделците, особено за производителите на тутун, да бидат убедени дека нивниот труд и нивната работа ќе се вреднува така како што тие работеле, заслужиле, ја не треба да биде во духот на она како што сега се оценува. Дека има подобрување потврди и претседателот на Сојузот на тутунарски здруженија, но истакна дека подобрувањето не е на завидно ниво, и според очекувањата и барањата на тутунарите. По одредени места има по-голем подобрувањето, а на некои места е исто или и по-лошо, можам да речем, од предходно. Тутунопроизводителите не отстапуваат од своите барања и истите му ги испорачуваат и на премиерот Заев. Оценката да биде флексибилна, да се цени реално, да не му се взема тутунот со класа подолу или со две на производителите, одбитокот да биде не поголем од 15, ние викаме дека еден тон, тоа што произведел тутунопроизводителот, тоа да му се откупи. И нема потреба некој да манипулира и да се игра со тутунопроизводителите, затоа што во никој правилник, во никој закон не го пишува да се купува тутуно процентуално. Министерот Ходжа не сакаше да даде прецизен одговор околу најавата за укинување на четвртата класа на тутун. Подсети дека таквата можност била најавена само како опција, но сега, како што рече, нема да коментира, оти според него и онака постои чувствителен процес при откупот на тутунот. Законски можности постојат, потенцира Ходжа, додавајќи дека за тоа мора да постои согласност и од тутунопроизводителите, во спротивно, според министерот, таквата најава може да има и несакани последици.